Здраво на сите, јас сум Мартин ХД и добродојдовте во моето прво видео на овој канал. Не е прво видео кое го снимам, зашто јас имам два канали. Еден е англиски канал, се има некаде 200 субскрајбери. И сега почнувам македонски канал, затоа што сум јас од Македонија, а снимам на англиски, сакам да снимам и на македонски, ама не можам, зашто веќе почнав на англиски, сега морам така да снимам. Иначе нема често да ставам видео на овој канал, почесто ќе ставам видео на мојот англиски канал, што тој е популарен од овој. Овој канал не е баш популарен, ама сепак и денеска ќе играме прва епизода од Minecraft Factions на Macedonian Craft. Еве, веќе се стемни. Ќе ставам линк во дескрипцијата од оваа IP адреса за да играте на овој сервер. Сега прво да го ставиме нашиот армор на нас и најдобро ќе биде да одиме во, не, чекај да видиме, Warp и можеме да одиме во Дивина. PvP, ранкови, Shop и Survival. Ранкови се купуваат преку интернет. Сакаме да донираме, нормално. И сега јас ќе одам во Дивина. Треба почекам 3 секунди. Еве, сме во Дивина, сега само ќе претворам овој Oakwood во Oak Wooden Planks и ќе го фатам, не овај, туку овој пат. Ќе фатам овој пат. И се надевам дека нема до... Оф, оф. Почнав да зборувам на англиски. Ќе речев oh for fuck. Зашто сум навикнат кога снимам да зборувам на англиски. Таму имаше некој со Iron Armor и имаше Iron Меч, мислам. Не треба многу да трчам, зашто трошам health, ама што да правам? Мора да трчам, да бегам од сите други. Че дали е овде слободно за... Не е. Да, овде. Ни овде не е. Добро, кај е слободно, бе? Леле, кој глич? Е, добро, не глич. Да видиме. Овде мислам, а што ми се направи, what the fuck, па ќе рече. Е, овде можам. А немам торчеви, што е глупо, но сепак. Што правам? Е, не торчеви. Ама не сум сигурен дека можам да го земам. Мислам дека можам. О, бе, зошто? Го се плюкнам. Сега не го нема тој глич. Но некоја се појавува од никаде. И многу ме нервират. Иначе, за Mini Games не знам дали ќе снимам. За премиум имам премиум, ама не го користам често, често играм Factions. Е, добро, можам да ги земам, ама зошто? Еве го запре. Два торче, мислам дека тоа ќе биде доволно. Дај ми го тој, еве, готово. Ајде сега да одиме на некое место. О, огладнев. И тоа многу огладнев. Ова не знам дали е руда. А, шо направив. Добро, веќе е таму за сега. Ај, не овде, не овде, не овде, некаде в дрва ќе се закопам, зошто ми летат рака вако ненормално, леле, го мразам овој глич. Преќе 2 сати се обидував да направам видео, затоа што Minecraft ми се пушташе без звук. Многу се нервирав поради тоа, чекај, чекај, што е ова? Ова е некоја куќа, видиме што пише. Овде изгледа овде некој скин. Овде има некоја машина, овде нема ништо. И изгледа дека нема ништо, овде потполно нема ништо. Не. Би можел да го земам торчот. Дај ми го торчот и јас си одам овде. Ми беше, а, еве го, пак овој глич. Како само се врти раката, тоа не е возможно. Има таму некој? Не, не, не. Ај, окей, овде ќе се закопам. Не можам, само џенемот. Ох, немој, на каков камен, не знам. Дојдов. Ова ќе биде доволно. Чекај, чекај, чекај. Ќе дојдам. Ох, бе. Леле. Ќе дојдам вака, ќе го затворам најгорниот дел, ќе ставам торч и ќе одам надолу. Мислам дека ова ќе е доволно. Еден, два. Ќе имам по два. Еден, два, иначе ќе правам база. Ако не знаете што правам. Што ако направам куќата, нема да биде добра идеја, зашто сега може да ја најде и да влезе во неа. Затоа ќе направам база и мислам дека тоа е најдобро. А, ви како се врти раката, оке, сега запре. А многу ме нервира кога се случи тоа. Абе, абе, шо напре? Се. Иначе играм со texture pack. Тоа е затоа што го мразам default texture packот. Едно време играв со default texture packов и никогаш никаков texture pack не сакав. Ама се од кога го стави Faithful, тој некако ми се допадна и играв со него, потоа влегувам со default и се ми се гледаат ко арѓосано, ко да ви кажам. Ко арѓа да има фатено, се ми се гледаат и одма тогаш се бришам. Бришам и default, мислам, не може да го избришиш default, ама одма го ставам Faithful. И седне Faithful некако не ми се досаде, мислам, и го ставив овој, зашто ми е доста интересен, имам cobblestone, да го направам со cobblestone. Не, не бе така, да, така. Да направиме овде нешто, да не оставиме како некоја, да не речем добро е, зашто ќе имам хейтери. Добро, и сега да го докопаме ова. И да го докопаме ова, и сега изгледа пак рака ќе ми се врти. Не се врти добро. Не знам дали ова глич до самиот сервер или мене нешто не ми чинит играва, не знам, мислам дека е глич до серверот. Ова треба да се попрет. Ова треба да се ископа нормално. Зошто бе ти не се ископа? Ево го. И уште ова да го поправам, зашто не сакам да биде разнобојна, сакам една боја. Сега мака ми е да печам stone и такви глупости, само ќе кога ставам cobblestone. Океј. Ево го, абе, абе, ево ја та раката, бе. На живци ми. Абе, ти сврти се, не се врти се, лепоќе. Море, мајката. Го мразам овој глич. Кога ја пуштив играта, абе, еве го пак, леле, бе. Абе, та, не сакам да псујам на клипов, зашто јас стално псујам во вистински живот. Вистински живот јас стално псујам и не сакам баш во клипов да псујам. Ама ме провоцират. Океј, сега имам три торчи или може да би некој глич, секако дека е глич. Се врти драката. А, не бе, овде требаше онде, леле, абе, тепило. И овој требаше овде. Овој го избе, абе, ти мора да се вркава со мене. Еве готово, овде ќе стојат честовите. Имам крафтинг, немам, ќе направам еден, бе, не е проблем. Achievement get. Кој го гледаат achievement сега, сега финтата е ние си направиме. Зошто правам tools кога имам tools? Не бе, нуб сум, нуб. Ќе направам честови. Два, три, четири, пет, шест, седум, осум, леле. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет. Еден, два, три. Не знам колку често ја направам. Ај, ќе видам. Ај ќе направам три. Абе, да ти се плюкнам. Мислам дека можам да земам уште еден кит од овај стартер, зашто немам ранг. Можеби ќе имам ранг јутубер, ама... Абе, зошто се вртиш? И, гледајте го, гледајте го, ова не е нормално. Сега треба многу прецизно да ја мрдам ракава. Чекај, бе, само три напред. Океј, ќе пробам. Ама сигурно можам. Можам, знам јас, се знам. Се бе, јас, немат ко мене. Јас физика на времето. Океј, шо е сега ова? Пак тој гличот. Пак сега сака да ја покапа. Ајде ме. Уште еден, два, три, уште три често. 25, 26, не така. Еден, два, е, таман. Чекај само ова да го строим. Дека нема може да се отвори честот. Е, земи го овој каос, не верувам дека можам да земам. Сакам ова да го поправам. Сега сме океј, нема да ковам повеќе рејци од овој crafting table. Овој torch of eye ќе го ставам овде. Абе, ја ти се плюкнам јас тебе, бо. Ајде сега да ковам две furnace, зашто еден сигурно нема да е доволно. Можеби ќе е доволно за сега, но па така нема да биде доволно. Немам coal. И затоа сакам да почнем рудник овде. Само ќе тера, е, еве го coal. Абе, јас физика на времето бев. Само да го соберам овој coal. Шо сторе, колку има тоа, бе? Цела кола бензин да ја наполниш. Чека, зборувам, бе. Со coal се прат бензин или нафта, бе? Не знам, може и двете се прат. Ама не знам. Coal е тоа што ни треба за сега, за торчо и за печење и за се. И со дрво може да печеме, но сепак со coal се печи побрзо и подобро е да печи со coal, зашто тој не се троши многу брзо и дрвото ќе ти треба за други материјали, а coal-от е, така да речам, наменет за печење, не баш само за печење, ама пак, не знам, во некоја смисла е наменет за печење. Ова сега ќе го затворам. Ова, пак ова рака да му се плюкнам. Еве го, так, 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 овака ќе го затворам и овака. Седне ќе терам вака, чекај, сега ми пукна пикексот кај да е. Е, сега се заебав, не знам кај сум. Не, добро, ова вака треба да е, сега ова вака треба да е, надолу. И вака продолжиме, да. Сега ќе купам, абе, да не псувам сега, уште на првиот клип. Може и понатака, ама за сега не ќе псувам. Што секој, што ми шо е ова за некоја пештера? Најдов. Па наравно, јас сум ѕвервен оти до Iron се. Абе, не бе, џабе, многу сум јак. Ова само ќе го затворам. Е, така. Еј, да ти се плюкнам јас тебе. Чекај, бе, јас, ајде да го соберам онај Iron, така сум таму, ајде да направам нај четири торча, сигурно ќе се доволно. Нема да ми треба повеќе. Да го соберам онај Iron, имам така уште еден пикекс. А, бе, се плюкнам с тебе во таа рака. Ова ја го дотрошам, така, не, чекај, чекај. Кај ми е другиот, стариот, ова да го дотрошам, да не држи место. Еве го, пукна. Сега дојдам до ова, еве го, пичка мач. Леле, опцов, уште прв клип опцов, пичка матер. А, еве го, пак опцов, леле. Не може да се контролирам. Еве го. Ова Iron да го, леле, мајко, колку Iron. Го соберам 24 таман за армор. За сега имам колку, бе? Осум. Леле, Леле, надолу имат уште. Ајде, фатит. Таман да дојд за армор, ама не верувам. Не, бе, кај ќе идам. Е, него уште еден анде. Ево ги на земја. 14, 15. Ајде, се плюкнам во таа рака, да. 16, 17, ова е последен. Не, имат уште малку. 18, 19, 20, таа е моја тема уште, се плюкнам. 21, нај уште три да најме за армор. Таман уште прва епизода Factions и армор е того. Ова е бе сега мое, да бе, мое. Мое ми чие, чекај се, home да не, сетне, да не можам да се вратам дома. Чеј се ваму дома. Ха, овде има најдено некој. Сигурно нема да го остета, абе, се плюкнам. Сигурно нема да го остета ајронот. Да видиме сега. Дали надолу ќе имат ајрон? Ајде, те молам да имат. Ево го, бе, ево го, ево го. Може би вие не гледате, ама јас го гледам, затоа што на видеото се гледа потемно отколку што мислите. Еден. Ајде, уште еден, те молам, сега тоа бе, мајсторе бе, тоа са барат бе. Ево ги уште. Скапа. Више напред са не можем да земам. Добро, горе можем. Че, шест, што ова мислам дека е. Јап. Мака ми е сега барам, ако Ова е тоа home. Не, се враќам џемиџе, џелемот. Ево го. И ова само ќе го затвориме. Так, так, ај со здравје. Ја да ги ставим работи што не ми требаат. Пример ова, овој меч за мене не ми требит. Овие не ми треба, може да ги продам, ајде да ги продам, шо. Чекај, само како се викаат овај андесите. Абе, не така. Се андесите, добро, прво го погодив. И граните. Граните. Ето го, бе. Овде врата да клам. Абе, а ти са плюкнам. Што ку вртиш? И три врати добивме. Одлично. И овде на врата, бум. Му тупнавме врата. Чест ќе ја тупниме. Сега не знам што да правам, мислам да, кому е, ајрон да се печи, за ајрон, за армора си направам. И за тоа време на копање, не мислам. Не знам, сакам да направам од овде, вака демек, ојме еден, 5 во широчина, два, во широчина, бе, бот сум, бот сум. Еден, два, три, четири, пет. И вака сега нагоре, овај да само да копам горе, да копам, копам, дур не дојдам до крајот, се да наместам скали, демек да го затворам тоа со dirt и тоа да ми е излез надвор. Не знам дали би сакал да го направам, но сакам да го направам, ама не знам дали уште сега е добра идеја, зашто надвор е вечер, а јас не смеам да менувам таймсет. Знаете, зашто немам, пише, гледате одесно, rank member, може би ќе добијам rank ютубер, ама не сум за тоа сигурен. Сигурно би требало повеќе од една епизода за да добиеш rank ютубер, што направи, шест, бре, очекаш ти ова. Ќе дојде Баба Рога. Да видиме сега што направиме, овде, што да улепшаме тука. Два, кај ми бе колата, тука овде го оставив. Сигурно така колу нема да треба за овие се да пишат. Леле. Знаете сега колку е сатот? Сега ќе имам, чекај го телефонот, сатот е 12 и 12. 12 на полнок, мислам. Сега го правам ова видео, ако се прашувате зошто, сега ќе вика, а, еве го, пак ова ракава, жими се на живци ме. Чекај, имам врата, јас да клам и на ова врата, зашто ќе правам излез за надвор. И на врата ќе ми требите. Затоа што Утре имам биологија тест. А за биологија требаше да научам две нови лекции, и тоа огромни две нови лекции, многу големи, и плус четири да повторам. Повторување, ама сепак требаше први да ги научам тие, а јас искупив петарди, испукав таму. Седне, не знам, и сега другар ми ми рече нешто, полиција не барале, јас го баталив. Сигурно ме мамит, не верувам да е вистина. И седне фатив да учам, отма јадов, отма фатив да учам, ич не пуштив компјутер. И така, седне почнав да учам, прво почнав новите да ги учам, седне почнав за тестот да ги учам стари, седне пак нови да ги повторам, и сатот дојде 10. Седне многу бев уморен, легнав, спијам 1 сат, 11 и 10 на минути некаде беше кога се разбудив. И потоа, ај ќе правам видео. И јас сега за овај стариов канал правев видео, уствари на Handbrake, не бе, на Handbrake, што зборуваш. Го едитирав со Sony Vegas и тоа дур да се едитира, треба и малце време да се почекат, 1 сат треба да се почекат. Сат треба, со сигурност треба да се почекат и така јас го оставив тоа. Седне ај ќе правам Minecraft видео за новиов канал што го отворив. Factions, ај на Македонија Craft. И сега отворам Minecraft, не знам, ми се случува нешто, Minecraft Launcher пишеше 0 и остана едно црно и не се уклучи. Седне ми се уклучи, се уклучи, седне влегов на серверов, се логирав се. Е, 57 денари. Се логирав и седне на крајот, знаеш што се случи? Абе, абе, баба, пак ракава, рака вака почна да ми се врти, кој што ми се врти, сак, кој што ми се врти, почна да ми се врти. И се нервирав, ај ќе исклучам. Седне Facebook ми се пушти играта и чекав, можеби некаде чекав, ај да речеме, па на секој може пет-шест пати пак ја пуштив играта, за да ми се пуштит играва со звук. Е, не се пуштат. А јас требаше тогаш да го рестартирам компјутерот, за да се пушти играта со звук. Ајде го, ајде, готов е, дура зборба. Се пушти играта со звук. Арно ама не треба, не можев да го рестартирам, затоа што требаше да го почекам Windows Movie Maker, завршал до 50, некаде беше Windows Movie Maker. Шо збориш, бе? Порано едитирав со Windows Movie Maker, затоа се бунам. Требаше, шо бе 10? Шо бе 10? Бе, мајката. Рамиска држа. Требаше што повеќе време и така. Како што реков. Едно место, не, и овие две, три, еден меч ќе си направам. Не знам дали пикекс или меч, ама јас ќе направам меч. Не ми треба за сега пикекс, ова е мечов. Stone не ми треба. Ќе го ајрам, ќе го матнам често. Неќам да го продавам. Колов ќе го земам со мене. За секој случај, торча, ако треба тај, ај пова ќе оставам, овие 11, 10 доста се со мене. И така, и се го дочекав и го рестартирав и компјутерот и почнав да играм. Да, снимам. И ова е одлично место да завршиме пократа. Да завршиме епизода, ви благодарам што ја гледавте. Ако ви се допадна, оставете лајк, share, subscribe и се гледаме во наредната епизода од Minecraft Factions или Mini Games, не сум сигурен, ама мислам дека ќе е Factions. И чао за сега.